Ракометниот клуб Бисинов од Велес остана без еден од најдобрите играчи. Левиот бек Тоше Ончев по една полусезона заминува од велешкиот клуб и кариерата ќе ја продолжи во нова средина. Охриѓанецот Александар Ѓорѓиески е нов играч на третолигашот Шкендија Рачиново. Тој е претставен како големо засилување кое доаѓа од второлигашот Кожув, а носи и прволигашко искуство. Второлигашот Борец пред стартот на зимските подготовки го договори искусниот стратег Горан Симов за нов кормилар на тимот. Целта на Борец е опстанок во Втората лига, а во следните денови ќе следуваат и првите зимски засилувања. Симов е трет тренер на Борец во тековната сезона. Второлигашот Вардар Неготино за пролетниот дел од сезоната се засили со Глигор Шиков од Детонит Плачковица, голманот Кристијан Ѓорѓиевски од Кожув и Мате Јанев од Еуромилк. Екрем Мемеди се раздели со Осогово, а од кочанскиот тим заминува и Јован Дојчинов. Конечно добри денови за Вардар, сметката на клубот одблокирана, а клубот за следната сезона ќе има 3 милиони евра буџет. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.